Ќе го чекаме наредниот црн петок за да го купиме неопходното. Анкетираните штипјени едногласни дека нема да се купува ништо за овој така наречен Black Friday, бидејќи како што велат за Mnet, трошоците се поголеми од нивните желби. Додаваа дека не очекуваат драстична разлика во однос цените, па овој петок ќе го поминат како и вообичаено само на пазарот, за да докупат намирници потребни за ладната зима. Сега за сега не, за жал. Ќе чекаме друг петок. Не, не ми треба, се си имам. Ако е црн петок, ама тоа цените се важни, се. Према нашите времења високо тоа. Па, може би ќе пазаруват луѓе таму. Тешко. Не веруваме на тоа. Они ги кација унапред, сега ги намалуват. Тоа? Не, не, тешко. Па, нема народ, пари гледаш. А и веќе нема народ. Избегава веќе народ. Црниот петок е ден на големи попусти и распродажби, кој обично се паѓа во последниот петок од ноември. Овој ден го означува почетокот на празничната шопинг сезона, а попустите често се огромни, како во физичките продавници, така и преку интернет. Иако тие не се дел од нашата традиција, тие се дел од глобалниот концепт на потрошувачкото општество, па затоа пред година стана обичај овде и навистина одлична можност за да се купат празничните подароци навреме по пристојни цени.